Поради корона кризата и големиот наплив на хоспитализирани пациенти, лековите и медицинскиот материјал во Штипската клиничка болница се трошат побргу од предвиденото. Најголема потрошувачка има за таканаречен медицински кислород, чија потрошувачка е со неверојатна брзина. Тоа што сме го планирале за цела година буквално се потроши за 3 месеци. Сето она што сме го потрошиле минатата година во нормални околности, ако се 10 тони кислород, ние ги потрошивме буквално за еден месец 6 тони во септември, така да тоа ни е сериозен предизвик. Еве, и сѐ уште не само ние, и другите болници се соочуваат со тој проблем, тоа е зголемена потрошувачка и можам да кажам дека во овој есенски бран многу повеќе од лежечките пациенти имаат потреба од кислородна поддршка. Идентична е состојбата и со лековите. Иако годинава болницата набавките ги зголеми од 50 па дури до 100 на сто, залихите на најкористени лекови веќе се тенчат. Оние лекови кои што се користат за третирање на болничките пациенти, во смисла на антибиотици, на инфузии, на лекови за терапија и така натаму, исклучително брзо се трошат. Тој тендер требаше да трае до 9 март, меѓутоа ние веќе сме, да кажем, можеби при крај, уште месец, месец и пол имаме количини да можеме да правиме, така да веќе многу скоро, веќе во понеделник ќе го распишеме повторно, бидејќи количините ни се потрошени, она што требаше да биде за цела година, еве, се случува за 6 месеци од завршување на тендерот, да веќе ние полека тие количини ги исцрпиме. Ваквата состојба иницираше итна потреба од набавка на нови количини лекови и медицински материјали и распишување на нови тендери. Ќе бидат ли процедурите и законските рокови побрзи од динамиката со која лековите се трошат? Во врска со антибиотиците, се надеваме дека ќе успееме да завршиме како што треба. Тоа е поголем тендер, значи, во вредност и нормално е дека трае подолго време процедурата. Ние се надеваме дека до почетокот јануари, ако го распишеме во текот на наредната недела, ќе успееме да го завршиме, сѐ со цел да непречено имаме материјали и да продолжиме и да функционираме нормално. Ние, се разбира, сме спремни на непредвидени ситуации, така да ќе ги решаваме. Дали со позајмици, дали со нешто друго, значи во ниеден момент не смееме да дозволиме и нема да дозволиме да останеме без сите оние неопходни работи кои што се и за пациентите, и за нашиот персонал таму во смисла на лична заштитна опрема. Од март наваму, клиничката болница во Штип е во постојан притисок со секојдневен прием на нови пациенти заразени од COVID-19. Капацитетот на инфективното одделение е полн, а од понеделник во функција се става и кожното одделение. Тоа значи зголемен обем на пациенти и работа, а намалени приходи, зашто ковид пациентите се ослободени од плаќање партиципација. Досега пациенти со корона не платиле партиципација од половина милион денари.